Медиумската работа е брза, динамична и многу сензитивна. Се случуваат грешки и спорови. Но како да дојдеме до пријателско наместо судско решение? Медијацијата е компромисно решение на споровите, при што неутрално, трето лице помага да се најде заеднички јазик. Посредникот создава безбеден простор за двете страни да ги споделат своите перспективи, помагајќи да се открие основната причина за проблемот и да се разберат меѓусебните интереси. Со водство на медијаторот, страните соработуваат за да дојдат до решение прифатливо за сите, поттикнувајќи разбирање и меѓусебно почитување. Советот за етика во медиумите на Македонија формираше мрежа за медијација за побрзи и полесни решенија во случаи кога граѓани или институции сметаат дека медиумите ги кршат етичките норми. Да промовираме медијација, фер, ефикасен и мирен начин за решавање на разликите.